Ако итно не се најде решение, новата цена на струјата финансиски со земја ќе ги срамни јавните претпријатија во регионот. Петкратно повисоките цени на струјата јавните претпријатија ги водат во директен колапс и во прашање доаѓа сѐ што е сврзано со нивната активност, но и егзистенцијалната перспектива на вработените. Со локалната самоуправа заедно тражиме решенија, значи моментално распишуваме постапка за нов снабдувач, приватен снабдувач. Во тек е таа постапка, но таа постапка би траела минимум два месеца, така да во меѓувреме во консултација сме и со другите јавни претпријатија и здруженија кои го имаат овој проблем, за да изнајдеме најповолен начин како би ги намалиле трошоците за електрична енергија и како би обезбедиле нов добавувач. Дел од претпријатијата сѐ уште се со валидни договори за снабдување со струја, но не знаат до кога, па црвот на неизвесноста ги јаде и нив, а калкулации како со ситуацијата ќе се справуваат прават уште од сега. Решението едноставно ќе бараме и ние од Регулаторната комисија за енергетика, нашите услуги, цената на услугите сигурно да биде коригирана во зависност од висината на електричната енергија, пошто поголем дел, посебно во летните периоди, имаме голема потрошувачка на електрична енергија заради пумпните станици. Поради ова, немоќта на јавните претпријатија е проблем и на локалните самоуправи, бидејќи финансискиот товар се пренесува на нив, кои всушност се и нивни основачи. Па дефинитивно од тоа што го имаме како информација, зголемениот трошок за електрична енергија кој што јавното претпријатие ИСАР ќе го има практично и го има веќе од нова година, општина Штип ќе треба да го финансира, затоа што од информациите кои што ги добивме повратно, државата дефинитивно овој трошок ќе го остави општините сами да го регулираат, што значи дека само за јануари месец општина Штип ќе треба да префрли на јавното претпријатие ИСАР околу, според проценките, околу 20 милиони денари. Тоа значи дека 20 милиони денари на месечна основа општина Штип ќе има дополнителен издаток, трошок за електрична енергија или, да бидам поконкретен, средствата наменети за капитални инвестиции ќе треба да бидат пренасочени за трошок за електрична енергија. Во моментов, речиси сите јавни претпријатија се во тешка состојба, а некои се соочуваат и со безизлез, бидејќи претходните раководни гарнитури трошеле како да е последен ден. Така Штипски ИСАР доживува должничка кулминација, бидејќи сегашниот раководен тим наследи долг од 5 милиони евра. Со огромен наследен долг се соочува и јавното претпријатие Плачковица од Карбинци со 350.000 евра, а во големи долгови се и Солидарност Виница и други јавни претпријатија.